Откупувачите од Хрватска и Италија на домашните сточари им нудат по 150 денари за килограм жива мера јагнешко. Оваа цена за сточарите била ниска и апсолутно неисплатлива. Таа цена не е исплатлива за нас. Никако, еве, 14, 15 години е таа цена, значи, 140 со, или 150 тука. 5-6 тона потроши концентрат до сега и рачунаме млекото, нели, што го јадат они натака, навака, тоа се собира баѓи трошкови и за тоа не може да излеземе у крај. Сточарите тоа го поткрепуваат со едноставна калкулација. За килограм јачмен плаќаа по 8 денари, исто колку и за луцерка, додека концентратот годинава е со цена од 25 денари за килограм. Со овие цени не е издржливо кај нас сега, за сега моментално у овчарството зборам, пошто сум у таа бранша запознат и овака не верувам да одеме нагоре, ќе тражиме чаре више, полека, полека сите да намалуваме стоката. Од овие причини, откуп на јагниња имаат договорено само од Драгоево Агро, но на повисока цена се надеваат и оттаму. Ма лани беше 180, оваа година би требало да биде 200, па ќе видиме, пошто нема и стока нема. Намалена е стоката. Во просек од источниот регион на пролет се извезуваат помеѓу 20 и 30 илјади јагниња. Годинава синиот јазик ги преполови стадата, па прашање е дали регионот ќе има повеќе од 15 илјади јагниња за извоз. Ова значи дека освен за странците, малку место за јагнешко и оваа година ќе има и за домашните купувачи, не толку поради количините за продажба, колку поради цената.